за утре напладне закажана политичката трибина на ВМРО ДПМН, односно како што најави од партијата, големиот собир на граѓани на кој што ќе биде ќе бидат искажани политички пораки, а главен говорител ќе биде лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски. Овој собир произлегува како резултат од барањата на општинските комитети на ВМРО ДПМН за како што велат потребата од одговори за најновите политички и актуелни случувања во државата, за тоа кои ќе бидат пораките и кон кого ќе бидат упатени. Зборувам со Илија Димовски, координаторот на претходничката група на ВМРО ДПМН. Господине Димовски, кажете ми што утре ќе биде порачено како на членовите и симпатизирите, па така и на сите македонски граѓани. Значи, оваа иницијатива, како што спомнавте, дојде од страна на општинските комитети на партијата и е последица на, би рекол, еден оркестриран и манипулативен напад кој што во последниот период со деструктивно сценарио го спроведува опозицијата. Ние немаме намера да одговараме ним директно, туку имаме намера да им кажеме на граѓаните што е она што ние планираме да го работиме во следниот период. Јас би оставил во текот на утрешниот ден главните политички пораки да бидат слушнати токму од местото од кое што е најавено, но би се задржал на тоа дека ние секако остануваме посветени на реалните потреби на граѓаните, на она што нив ги мачи и нив ги интересира. Ќе продолжиме да работиме во насока на создавање на услови за нови работни места, создавање на услови за градење на нови фабрики, изградба на инфраструктура, изградба на патишта, автопати, изградба на гасоводни системи низ Република Македонија, реконструкција на железничката инфраструктура и се тоа на што е потребно. Свесни сме за потребите на граѓаните, планираме со тоа да се занимаваме. А што е она што изрази најголем интерес кај членството и освен што кажавте дека утре ќе бидат изнесени јасните позиции на партијата, што е она за кое што најавивте дека во наредниот период ќе има некакво делување, некакви активности, ќе има ли некој можеби конкретен предлог за надминување на кризата? Значи, ВМРО ДПМН е сериозна партија која што рационално се однесува во целиот овој период. Не сакаме да дозволиме да бидеме вовлечени во никакви деструктивни сценарија кои што на крај на краиштата немаат цел да им помогнат на граѓаните, немаат цел да им помогнат на државата, немаат цел да го подобрат меѓународниот углед на државата, туку единствено имаат за цел опозицијата која што не успева на легитимен начин да победи на избори, да се дограби до власта без да добие поддршка од граѓаните. Во таа насока мислам и дека ќе бидат главните пораки во текот на утрешниот ден, но како што реков да ги оставиме да на право место, на прав начин бидат соопштени тие детали. Борис, ви благодарам на гостувањето. Инаку утрешниот настан не е исклучена можноста да прерасне во еден карван на партијата ВМРО ДПМН низ повеќето градови во Македонија.